Да се инвестира 140 милиони евра во гасна централа и терминал во Грција, во услови кога во Македонија 50 000 луѓе останаа без работа, а фирмите едва и обстојуваат, е злочин и велепредавство на земјата. Ваков е ставот на дел од аналитичарите за енергетика. Константин Димитров прашува, зараме Македонија толку богата држава за да инвестира во Грција? Според него, со овој потек се губи суверенитетот во енергетиката. Смета дека многу подобро решение би било изградба на две комбинирани централи. Рали во Штипитетово, например. На тој начин би имале и струја, и топлинска енергија. Во Тетово значително би се намалило загадувањето, а и илјадници работници ќе добијат работа. Од градежници, машинци до електромонтери, со што би се намалило и иселувањето на стручните кадри. Во Штип има дојден гасовод. Не се користи гасот. Не мрдаат ништо. Нека го изградат ова. Нека направат дистрибутивен систем за грејење централно. А Тетово, ако се направи, одеднашка се смалува загадување, Тетово пати од онаквото, да не се помисли дека сите фирми, без обзир дали се албански или македонски, ќе имат придобивки, затоа што градежниците, машинските монтажери, електромонтажери ќе добијат работа, се отвара работа, се отвара процес на инвестиции во Македонија, дека се изградат, две години нека се градат. Ќе се направат. Ама што тоа значи? Па вработуваме наши луѓе таму кои што 20 години ќе бидат вработени. Таму ќе вработени наши млади студенти кои што во меѓувреме завршуваат на нашите технички факултети, наместо да ги испраќаме во странство. Ќе ги пратиме у Грција да работат во таа централа? Ќе ги примат? Аналитичарот Константин Димитров тврди дека цената на овој газ ќе биде двојно повисока, затоа што тој од гасна се трансформира во течна состојба, се транспортира по копнен и воден пат, па повторно се претвора од течна во гасна состојба. Тоа значи подолг пат, повеќе трошоци и повисока цена. Влезот на Македонија во проектот Александрополис за него е само мал дел од глобалната политичка геостратешка војна. Тој газ е многу скап. Сите што се вакви платформи за течен газ се политички. Притисок на Америка да го продава својот газ кој што го произведуваат, го втечнуваат, кај нис не можат да го пласираат. И второ е да направат притисок кон Русија, политичко оружје, купујте од мојов газ, кој што е два пати поскап, ама ние сме партнери. Немој да купујете ефтин газ од Русија, они ни се непријатели. Е, Германија не го слуша тоа, го прави цевководот Северен ток. Им прават невидено многу пречки. При подпишувањето на меморандумот пред два дена, премиерот Заев потенцираше дека не само што со оваа инвестиција се обезбедува дополнителен извор на снабдување со газ, туку и гасот од кај нас ке се дистрибуирал по широко во регионот. Димитров тврди дека нема шанси Македонија да биде центар за газ на Балканот. Сите околни држави си имаат свои приклучоци. Само земјава била слепо црево на гасоводот. Се побројни се и прашањата околу исплатливоста на влезот во проектот Александрополис, особено затоа што претходната влада потпиша меморандум за директно да се купува газ во изворот на Касписко море по пазарни цени. За Македонија да се приклучи кон ТАП, неопходно е да се изгради и интерконекторот кон Грција. Додека Бугарија забрзано си го гради својот дел, ние не сме ниту на стартот. Негативни реакции околу одлуката да се влезе во овој проект дојдоа и од опозицијската ВМРО-ДПМН. Овој потек го нарекува уништување на македонската енергетика. Сметаат дека вложувањето во туги енергетски проекти било направено без конкретна анализа за колку време ќе се вратат вложените пари и колкава ќе биде цената на гасот и електричната енергија.